Штрајкот на вработените во Државниот испитен центар го прекина меѓународното истражување ТИМС, во кое требаше да учествуваат вкупно 4500 ученици од Македонија. Овој процес во кој требаше да се види какви се знаењата на нашите ученици по предметот математика и по други предмети од областта на природните науки е врзан со рокови и мора да се реализира до крајот на учебната година, додека се децата на училиште. Но, штрајкот за поголеми плати на вработените, кој започна минатата недела, ја ставаат под знак прашање реализацијата на овој процес. ТИМС е меѓународната студија по математика и предмети од природни науки, која ги мери знањата во овие области во четврто и во осмо одделение. Од сите тестирања кои се одвиваат преку Државниот испитен центар, до пред штрајкот во тек беше само ТИМС тестирањето. Тоа сега е прекинато. По правило, ова тестирање треба да го реализираат училиштата, но нашите училишта, бидејќи немаат лаптопи и компјутери, ние одеме со лаптопи во секој училиште и ги тестираме учениците. Ова големо меѓународно тестирање треба да заврши до 25 мај. Вели Емилија Бошковска, председателка на Синдикалната организација и советничка во Испитниот центар. Поради штрајкот во Државниот испитен центар, стопирани се многу процеси кои ова институција ги организира и реализира. Таков и случајот со Државната матура, која законски е услов за упис на факултет. Во моментов, 15.620 матуранти се во неизвестност дали и кога ќе го полагаат испитот на зрелост. Прашањата кои ќе ги има на екстерните испити се направени, но некои од тестовите не се прочитени од независни читачи. Има процедура. Печатењето на тестовите е во тек за некои предмети, а самото печатење е процес кој трае со денови. Сега сето тоа е стопирано. Ако ни излезат надлежните во пресрет на нашето барење, ќе работиме и за викенди за да го организираме процесот на време. Информираат во испитниот центар. Сепак не е исклучена можноста да се направи измена на календарот за полагање државна матура, што ќе значи дека можно е да има нови датуми за полагање, надменсто досегашните 27 мај и 10 јуни.